Во дневникот на регионалната телевизија од ваќе гледате. Охрид го празнува 7 ноември, денот на ослободувањето. Локалната ќе работи на подобрување на условите за живот. Подобрени условите за престој на децата во објектот Развигорче. Јавното предпријатие Охридски комуналец го одбележа патрониот празник. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН со честитка по повод денот на ослободувањето на Охрид. Проблемот на депонијата во Струга ќе се решава со проектот од владата, вели градоначалникот на Струга. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во дневникот вообичаено и избор на вестите од светот и спортот започнуваме. Охрид го празнува 7 ноември денот на ослободувањето. Општина Охрид и Општинската организација на Сојузот на борците од Народно-ослободителната и антифашистичката војна на Македонија со низа свечености го одбележа овој ден. Со низа свечености се одбележа 7 ноември денот на ослободувањето на Охрид од фашистичкиот окупатор и неговите сојузници. Со пиетет го чествуваме овој ден и им даваме должна почит на сите храбри борци кои чествуваа во ослободувањето на Охрид, а посебно на тие кои ги дадоа своите животи за слободата, истакна градоначалникот на општина Охрид Јован Стојановски во обраќањето на свечената културно-уметничка програма по повод 7 ноември што се одржа во општина Охрид. Како генерација сме одговорни да го почитуваме она што со крв е стекнато и спечалено, да ја чуваме слободата и независноста и да ја развиваме собствената држава. Херојските подвизи на борците против фашизмот нека ни бидат завет дека никогаш нема да ги заборавиме и дека нам и на идните поколенија ќе ни бидат инспирација за надминување на препреките во чекорењето на патот за што просперитетен Охрид. Стојановски потенцираше дека овој ден ќе остане вечен паметник за сите идни генерации за да се слават сите оние кои во антифашистичката епопеја го оствари идеалот на многу генерации охријани да живеат во слобода и да градат подобра иднина. Председателот на Општинската организација на Сојузот на борци Гоце Георгиевски потсети на борбените действија и ослободувањето на Охрид, додавајќи дека кон делото на борците сите треба да се однесуваме со почит. Одбележувањето на 7 ноември значи подсетување и предупредување на сегашните идни генерации дека треба да се чуваат, негуваат и бранат придобивките од народно-ослободената борба и севкупните борбени традиции на македонскиот народ и припадниците на етничките заедници. Света должност е на денешните и утрешните генерации да ја зачуваат тешко спечелената со многу крв, само жртви, труд и само прегор, слободата и државата, да имат критички поглед кон минатото, ама да се гордеат со него и со достигнатото, со што ќе ги надраснуваат и надградуваат слободата и државноста со нови демократски, економски, културни и обществени вредности. Свеченостите по повод одбележувањето на 7 ноември денот на ослободувањето на Охрид започнаа со полагање на свежо цвеќе на спомен обележијата од Народно-ослободителната и антифашистичката војна во Македонија. Делегации на општина Охрид, политички партии и невладени организации положија свежо цвеќе во спомен паркот на револуцијата, спомениците на паднатите борци во градските гробишта, спомен бистите на Петре Пирузе пред основниот суд, на Мите Богоевски во дворот на училиштето Свети Кирил и Методи и на спомен бистите на Андон Дуков и Спас Банчов во градскиот парк. Како нова локална самоуправа, макотрпно ќе работиме врз темелите на тоа што постои во насока на подобрување на условите на живот во Охрид во сите сфери, истакна градоначалникот на Општина Охрид Јован Стојановски. Ве уверувам дека ние, како нова локална самоуправа, како одговорна власт, макотрпно и посветено ќе работиме врз темелите на досега направеното, постојано да надградуваме нови дела кои ќе остават белег во современиот развој на Охрид. Ќе работиме на подобрување на условите за живеење на граѓаните, ќе инвестираме во инфраструктурата, во образованието, културата, економскиот развој на нашиот град и други области, а особено врз промоцијата на Охрид како современа туристичка дестинација. Подобрени условите за престој на 180 дечиња во објектот Развигорче. Денес свечено беше предаден во употреба објектот. Реконструкцијата е дел од проектот изведба на енергетски ефикасни објекти во југозападниот Плански регион.
Свечено предаден во употреба реновираниот објект и развигарче на градинката Јасна Ристеска. Со реконструкција на објектот се подобрија условите за престој на 180 деца, хигиенските услови, подобрување на топлината во објектот, истакна директорката на градинката Розе Костеска. Веќе со оваа реконструкција, покрај она што имаме, нели, нова фасада, нова дограма, добивме и нова канализациона и водоводна мрежа, а со водоводната мрежа воведовме за прв пат и топла вода во овој објект, што ќе значи како за зимскиот период дечињата да можат да ги мијат рачињата со топла вода. Објектот е целосно исфарбан, повторно, нели, после земјотресот се средени некои работи што ги имавме проблеми од земјотресот. Подобрени се условите во секој случај, на повисоко ниво е подигната хигиената, затоа што со старата дограма влегуваше прашина внатре, влегуваше пајажини постојано. Сега веќе тој проблем го немаме, а исто така вработените дечињата може да потврдат дека навистина температурата во овој објект веќе со истата потрошувачка на нафта е некаде 5 до 8 степени повисока во однос на она претходната година кога го нема, кога не беше реконструирана. Реконструкцијата на детската градинка е дел од проектот изведба на енергетски ефикасни објекти во југозападниот плански регион, финансиран преку програмата за рамномерен регионален развој на Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. Значи, во рамки на тој проект интервениравме на 8 објекти во 7 општини во рамки на југозападниот плански регион. Еден од тие објекти е овде. Вкупната вредност за сите 8 објекти е 14.500.000. Додека инвестицијата во детската градинка Развигорче за замена на севкупната столарија во објектот, поставување на термофасада и реконструкција, односно поставување плочки во санитарните јазли, изнесува 2,5 милиони денари како инвестиција. Следната година се очекуваат повторно да бидат реализирани проекти за енергетска ефикасност за сите 9 општини од југозападниот плански регион, со оглед на идеите кои веќе ги предложија Вили Лозановска, додавајќи дека од Охрид како идеја конкретно за градинката Развигарче е реконструкција на кровот. Јавното предпријатие Охридски комуналец го одбележа патрониот празник. Јавното предпријатие Охридски комуналец денеска свечено го одбележа патрониот празник 7 ноември, денот на ослободувањето на Охрид. На свеченоста на која присуствуваше и градоначалникот Јован Стојановски за успешното работење на предпријатието и идните задачи зборуваше директорот Александар Китески. Градоначалникот Јован Стојановски им се заблагодари на вработените и раководството за посветената работа во одржувањето на јавната чистота и другите комунални активности во градот и при градските населби, а на двајца вработени за поминатите 30 години во предпријатието им врачи награди. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на сите граѓани им го честита празникот 7 ноември, денот на ослободувањето на Охрид од фашистичкиот окупатор. Овој ден не подсетува на решителност и одлучност и пожртвуваноста на нашиот народ во стремежот за слобода низ вековната, макотрпна и пожртвувана борба на нашите предци за достигнување на крајната цел, конечно ослободување на градот Охрид. Символ на непокор, патриотизам и правда, се вели во дел честитката од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ по повод денот на ослободувањето на Охрид. Во продолжение на честитката од Обштинскиот комитет додаваат. Со учествувањето по повод денешниот празник, ние се пресетуваме на херојските подвизи на борците против фашизмот како завет дека нивните херојства и жртви никогаш нема да бидат заборавени, а слободата за која што се бореле ќе ни биде вечна. Слободата на нашиот град, извојувана со надчовечки напори за големи жртви, никогаш не смее да биде изгубена. Тоа е нашиот долг кон нашите предци и наш завет кон нашите поколенија. По тој повод, делегација на ВМРО-ДПМНЕ, Обштински комитет Охрид, ќе им оддаде достојна почит на борците за слобода и ќе положи свежо цвеќе на спомениците на славните охридски револуционери од народно-ослободителната борба. Нека ни е честит и вековит денот на ослободувањето на Охрид, се вели во честитката од Центарот за комуникации на ВМРО-ДПМНЕ, Обштински комитет Охрид. Регионална работилница за подигнување на свеста за консолидација на земјиштето се одржува во Битола. Знаете.
значењето на консолидацијата на земјиштето и како да се стигне до тоа решение во фокусот на работилницата која се одржа во Битола, на која представници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ги информираа земјоделците од Битолско за проектот кој го имплементираат со помош на Европската унија. Целта на овој проект е да им се помогне на малите земјоделци да ги надминат проблемите со зголемување на продуктивноста и конкурентноста. Најавуваме отпочнување на постапка за селекција на нови средини, на нови локации, каде што ќе се спроведува консолидација во наредните 2 до 3 години. Инаку можам да кажам дека ова не е нов процес, затоа што ние во минатото Министерството за земјоделство правеше пилотирање, значи воведување на постапка на укрепнување на земјиште во 2 локации во Македонија. Овие активности имаат за цел да помогнат во изборот на проектни области со најголем потенцијал и интерес за консолидација на земјоделското земјиште во земјава. Станува збор за бенефитите, значи зошто се прави укрупнувањето, преди се за да се зголеми ефикасноста на земјоделското производство, преди се во приватниот сектор. Тоа значи директно намалување на производните трошоци, зголемување на квалитетот и на аутпутот од земјоделското производство и на крај зголемување на конкурентноста на секоја едно земјоделско стопанство. Консолидацијата на земјиштето директно ја зголемува ефикасноста на земјоделското производство и придонесува кон подобрување на животниот стандард на руралните заедници. Ваква постапка која трае одреден период, веќе ја започнаа земјоделци од битолското село Егри. Луѓето гледа која е добрината од консолидација на земјата. Прво, окрупнување на парцелите, кај што имаме многу помали трошоци за обработка на земјата, и економски гледано, многу поисплатливо, подобро наводнување, подобра обработка и изголемени приноси на сето тоа. На сето тоа, како е планно направен, ќе имаме нови патои, по полето прави поплочени со камен, со нешто да може да се оди. Ќе имаме канали за одводнување, кај што ние полето наше посебно во Средно Егри страдаме многу од поплави, од вода. Проектот кој е во вредност од над 2,5 милиони евра ќе се реализира до август 2020 година. Во рамки на истиот, советници од Агенцијата за развој и потикнување на земјоделството беа обучени како да ги идентификуваат и селектираат најпогодните области за консолидација на земјоделско земјиште. Сегашната ситуација со депонијата во Струга ќе биде решена со проектот на владата, со кој се одвоени средства за правење на пункт за селекција и пренесување на целиот смет. Општината има тендер за одржување на сегашната состојба, вели градоначалникот на Општина Струга Рамис Мирко. Веќе иницира од првата седница на владата да најдеме решение за сметот, со тоа што бидејќи општините не можат да се справат со дивите депони, тие да припаѓаат во одговорност на владата. Тоа сигурно ќе биде. Вие видовте дека ние одма поделиме средства за примарна селекција, за градба на пункт, за балирање и така натака, да можеме да се справиме со непредвидените состојби. Но сигурно фирмата која ќе работи во одржување и на ова што е сега, сигурно ќе биде повнимателна, бидејќи ние ќе бидеме тука да го контролираме во секое време. Сегашната ситуација ќе биде решена со тоа што веќе има проект од владата со доделувањето на тие 200.000 евра да се направи пункт за примарна селекција, машини за балирање, со тоа што секој целиот смешно доаѓа ќе биде пренесен. Депонијата веќе, односно општината, има тендер за одржување на сегашната состојба, ќе делуваме да тоа се примени како што треба. Со тоа што ќе проработи пунктот, во исто време и ќе се пренесе. Повторенето судење за убиството на Матиловски не почна ни денеска. Обвинетиот 30-годишниот Бојан Угреновиќ од Краљево, Република Србија, не се појави пред судот во Охрид.
Повторениот судски процес за убиството на охријанецот Димитар Матиловски на новогодишната ноќ во 2016 година никако да започне. Обвинетиот Бојан Угреновиќ, 30 годишен од Краљево, Србија, и денеска не се појави на закажаното рочешто во основниот суд во Охрид, пошто судијата Весна Кичеец го одложи судењето и го презакажа за 28 ноември. Судијката Кичеец образложи дека судењето е одложено затоа што до судот не бил доставен одговор од Министерството за внатрешни работи дали обвинетиот е пронеден согласно решението за определување на притвор. Најави дека ќе достави ургентно барање до Министерството за внатрешни работи да се произнесе дали обвинетиот воопшто е достапен за органите на прогонот. Во врска со вашето прашање за Угреновиќ, ви известуваме дека барањето за постапување во овој случај, како и барање за распишување на потерница од судот во Охрид, до нас не е доставено, велат пак од Министерството за внатрешни работи. Инаку ова е седми пат како се одложува почетокот на повторениот судски процес. Првично Угреновиќ беше осуден на 16 години затвор, а по жалбата на одбраната апелацискиот суд во Битола го врати предметот на повторно судење. Обвинетиот ги искористи недоследностите во легислативата и од 27 јули се брани од слобода. Од тогаш ниту еднаш се нема појавено на рочиште во повторениот процес против него, кој што го води основниот суд во Охрид. Кривичниот совет донесе решение за изрекување мерка за предпазливост за обвинетиот, забрана за напуштање на привременото престојувалиште, хотел Амбасадор во Скопје, а во одсуство му беше одреден и нов притвор, но досега судот нема добиено известување од секторот за внатрешни работи Скопје дали Угреновиќ е пронајден. Очекувано според ваквата ситуација, обвинетиот не се појави во судот ни на минатото рочиште, што се закажа за 3 октомври. Откако и денеска неговото столче во обвинителната клупа остана празно, судот треба да побара на Угреновиќ да му се суди во одсуство. За подсетување, убиството на Матиловски се случи на самата новогодишна ноќ, на дочекот на 2016 година во Тепачка, што се случи пред влезот на кафе-бар во центарот на Охрид. Учениците од третите одделенија од основното училиште Григор Прличев од Охрид и од подрачното училиште во населбата Рача денес ја посетија печатницата Коста Абраш. Посетата беше одлична можност учениците да го запознаат процесот на употреба на различните видови на хартија, што е во склоп со предметот природни науки и темата за хартија која изучуваат. Посетата беше одлично организирана и од страна на вработените, на учениците им беа покажани печатарските машини, разните видови на хартија кои се користат за изработка на новогодишни пакетчиња, кутии за лекови книги и сликовници. Учениците имаа бројни прашања на кои вработените одговараа и сите ученици за подарок добија која се печати во печатницата. Ваквите посети се одлична можност да се дополнат и продлабочат знаењата на учениците, а директниот пристап им останува длабоко меморијски вреќан. Ова е прекрасна професија, па може би некој од учениците ќе се пронајдат токму во неа, велат од училиштето. Охридското суперрадио денеска прославува голем јубилеј 25 години постоење. Години во кои, како што велат од тимот, радиото прерасна во еден од највлијателните електронски медиуми во Македонија. Супер Радио денес 7 ноември го прославува 25-тиот роден ден. Приказната започна во ноември 1992 година, веднаш по самостојувањето на Република Македонија. Со неа растеше и се развиваше, со неа ги помина сите детски болести, со неа стигна до 25-тата година од постоењето, вели собственикот на радиото Сашо Митановски. За нас е 25 години, години на многу успеси и на многу падови, нормално, но за нас е еден навистина голем јубилеј, еден прекрасен ден кој што сакаме му го посветиме на нашиот град, на нашите слушатели, на целиот тим кој што е сега во моментот во радио, но и на сите оние луѓе кои што изминативе години биле дел од радиото. Сите тие имаат вградено по едно мало камче во ова што денеска се вика Супер Радио. Супер Радио денес е препознатливо пред се по модерниот радио израз, актуелната музика, вкусно избрана за постарата и помладата популација слушатели, но и по информативните содржини. Според сите анкети на агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, Супер Радио веќе петта година е убедливо најдобрата, најслушаната и највлијателната локална радиостаница во Република Македонија. Низ годините Супер Радио прерасна во еден респектабилен медиум, кој што можам слободно да кажам еден од најголемите охридски брендови, медиум кој што е препознатлив и
прифатен од слушателите кои што ни ја дава нивната доверба и ние сме во последниве 6-7 години најслушаната локална радиостаница во Македонија. Супер Радио веќе подолг временски период е препознатливо во регионот и во маркетинскиот и продукцијскиот дел. Покрај собствените авторски радиоемисии, продукција на радиоелементи, джинглови, авторски песни и продукција, започна и со креирање на видеоматеријали и видеопроекти. Оние кои најсилно одекнаа во јавноста се секако талент шоуто Охрид Суперстар, проектот Досие Охрид, потоа Охрид во 10, сите направени оваа година, која е славеничка за нив и во која го слават роденденот 365 ден. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето во Македонија променливо облачно во западните и југозападните делови со повремени локални врнежи од дожд со послаб интензитет. Ке дува умерен до засилен југоисточен ветер. Кон крајот на денот ќе има зголемување на облачноста, особено во западните и југозападните делови на земјава, а ќе има услови за краткотраен локален дожд. Минималната температура се спушти до нулата, а дневната во интервал до 17 степени. Во вторник и во среда ќе има повремени врнежи од дожд. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието, пријатно.